Рудникот Саса од денеска го започна процесот на чистење на коритото на Каменичка река во должина од 11,5 километри од истечената јаловина при хаваријата што се случи на 14 септември годинава, што ќе биде прва фаза од процесот. Од рудникот соопштува дека чистењето на јаловината ќе се одвива согласно техничка документација во чија подготовка учество зедоа домашни и странски експерти. Оваа фаза од чистењето ќе започне од речното корито кое поминува низ градската зона на Македонска Каменица, а потоа ќе продолжи по целата должина на реката од јаловиштето на рудникот Саса па се до езерото Калиманци. За чистење на речното корито кое поминува низ градската зона на Македонска Каменица, како што се додава во соопштението, ќе биде употребена механизација согласно предвидена метода за чистење, а собраниот наталожен материјал ќе биде адекватно отстранет и дислоциран на соодветни локации во рудникот. При тоа ќе бидат преземени сите мерки за да се минимизира сообраќајот на возилата во центарот на градот како резултат на овие активности за расчистување. Динамиката на работа ќе се прилагодува на временските услови и ситуацијата на теренот и затоа е неопходно трпение и внимателно движење во зоните на извршување на работите. Истовремено, како што се посочува, со цел работата да се доведе во ред, рудникот Саса и понатаму останува отворен за сите мислења и предлози на граѓаните.